Јас сум доктор G-din Veljanovski и денеска ќе имаме голема чест да се сретнеме со председателот G-din Veljanovski на собранието во нашата Република Македонија и ќе го прошетаме низ нашата болница тука St. George, болницата во Сиднеј и ќе се сретни со македонски пациент. Јас сум Горан Јосифовски, специјалист сум по психијатрија, председателот на Собранието на Република Македонија, беше тука со неговата делегација. Се запозна со директорот на болницата St. George. Имаше митинг со разни членови од лекарите и сестрите тука во болницата. And I'm the Chief Executive Officer of this local district of hospitals, public hospitals. Можеме да започнем. Моето име е Jerry Clout. Terry Clout. Terry Clout, sorry, excuse me. Apologize for that. И јас сум генералниот директор на оваа локална болница. And our district consists of about 5 hospitals, 5 major hospitals. И во нашата област имаме 5 локални болници, including this major hospital, St. George, вклучувајќи ова болница која што е главна, St. George, Sutherland Hospital, болницата во Sutherland, the Prince of Wales Hospital in Randwick, болницата Prince of Wales која што се наоѓа во населбата Рендвик, Sydney Hospital in the city next to Parliament House, Сиднејската болница која што се наоѓа веднаш до парламентот во центарот на Сиднеј каде што бевме, and the Royal Hospital for Women, и исто така Кралската болница за жени, which is a state hospital for women's services. која е исто така државна болница само за жени. We have with us today Mr. Dr. Martin Makitic, Со нас денеска се наоѓа тука и господинот доктор Марк Макетич, who is the acting chief executive of director of operations, general manager of our hospital, управник, менеджер за општи работи на нашата болница. Vicky Manning, who is the director of nursing and midwifery services. Вики Манинг, кој е фактички директор за медицински персоналот на медицински сестри. And a number of other clinical service members of our hospital. Исто така, како што можете да видите, поголем број на представници на различни области во болницата, од клинички области од болницата. And we are very, very pleased to welcome you, Mr. President, and your wife, and your colleagues to our hospital. И навистина ни представува многу големо задоволство да ви посакаме добре дојде и што дојдете во нашата болница, господине председателе, вашата сопруга, како и сите членови на вашата делегација. We also have with us Dr. Peter Smedley, Со нас исто така се наоѓа доктор Питер Смедли, who is a senior doctor here at the hospital, but also representing the board of directors of our district of hospitals. кој што овдека е фактички виш на повисока функција доктор во болницата, меѓутоа исто така е член на одборот на доктори за локалната област. And clearly Dr. Zoran, who you've met, who has been instrumental in this visit and obviously a member of our health services here for this local community. И се разбира доктор Зоран кој што веќе го сретнавте, кој што пише многу, кој што многу направи за да се оствари ова посета овдека и кој што исто така многу важен во обезбедување на здравствени услуги во оваа заедница. I suspect you've been made aware that the community in which this hospital sits is a very strong Macedonian, has a very strong Macedonian presence, and obviously therefore it's a very good choice in our view for you to have chosen to come and visit at this hospital. Предпоставам дека веќе знаете дека во оваа област живеат многу македонци, постои многу силна македонска заедница и вашиот избор да ја посетите баш оваа болница е многу добар. Направите многу добар избор што избравте оваа болница. We pride ourselves in Australia at being a very multicultural society, and we celebrate in our multiculturalness in our society, and that includes obviously strong Macedonian community here and in the place where I live, which is in Wollongong, south of here, about 50 miles.
Во Австралија се гордееме со нашето мултикултурно општество, кое што игра многу важна улога во животот на Австралија, и македонската заедница посекако представува еден важен дел од тоа мултикултурно општество, и се разбира исто така македонската заедница од Вулонгун, каде што ја живеам. So we welcome you and hope that you have a good visit here, and that you can ask the questions that you and your delegation need to ask that would be helpful in your understanding of the way we provide services here at St George Hospital. Значи, уште еднаш да ви посекам добре дојде и се надевам дека ќе имате прашања и вие и членовите од вашата делегација што можете да не ги поставите, за да можете да разберете подобро како нудиме услуги, какви услуги ние нудиме на заедницата во однос на здравството. So welcome. Значи, добре дојдовте. Добре недов и јас, еве, би сакал да кажам неколку збора. Thank you very much. I'd like to say a few words. Моје задоволство да бидеме во посета овдека. It's my pleasure to visit this hospital. Би сакал да ја представам делегацијата. Јас сум Трайко Велјановски, председател на Собранието на Република Македонија. I'd like to introduce my delegation. I am Trajko Veljanovski, the President of the Assembly of the Republic of Macedonia. Мојата сопруга Сузана, господинот Илија Димовски. My wife, Mrs. Suzana. Господинот Илија Димовски, член на Македонското собрание и председател на група за соработка со Австралија. Member of the Assembly of the Republic of Macedonia and also the chair or the president of the parliamentary group for cooperation with Australia. Госпоѓа Цветанка Иванова, член на Македонското собрание и член на група за соработка со Австралија. Mrs. Цветанка Иванова, also a member of the Assembly of the Republic of Macedonia and a member of the parliamentary group for cooperation with Australia. И господинот Милорад Додовски, член на Македонското собрание и член на група за соработка со Австралија. And Mr. Milorad Dodovski, the same, a member of the Assembly of the Republic of Macedonia and parliamentary group for cooperation with Australia. Инаку избран од македонската заедница до Австралија да ја представува Австралија во македонскиот парламент. What is interesting about Mr. Dodovski is that he was elected by the Macedonian community here in Australia to represent the Macedonian community over there in the Parliament of Macedonia. И господин Костадин, кој што е од македонската амбасада. And Mr. Kostadin, who is from the Macedonian embassy. Yes. Јас би искажал следново дека моје големо задоволство да е посетам Австралија во моја прва посета. I'd like to express my pleasure in visiting Australia. This is my first visit to Australia. Имав средби на највисоко ниво и во Викторија, во Мелбурн, со парламентот во Викторија. I had meetings on the highest possible level, political level, in Victoria, во Камбера, in Melbourne, на федерално ниво со председателите на парламентите, in господин Canberra, Слипер и Хок. in Canberra with, on a federal level with both the President, with Mr. Hogg and the Speaker, Mr. Slipper. И со други голем број на сенатори и пратеници. And a large number of many other members of the Parliament and senators. И денеска во Нов Јужен Велс, со парламентот во Нов Јужен Велс, со гувернерката на Нов Јужен Велс. And also today at in the Parliament of New South Wales, and also in the Government House with Her Excellency, the Governor of New South Wales. И секако неизбежно е да се сретнеме со македонската заедница, тоа ќе го направиме во Рокдейл. And of course, we can't escape not actually having a meeting with the Macedonian community, and that will happen in Rockdale later on. Кога слушнав дека има барање да се посети оваа болница, јас од моја страна секако дадов дозвола, затоа што битно е оваа болница во која што има кои што работат македонци, а има и пациенти македонци. When I heard that there was a request actually placed to visit this hospital, I agreed to actually do it because this hospital is very important for the Macedonian community as the Macedonians, people of Macedonian background who are on staff, and also Macedonian patients. И секако за нас е задоволство да посетиме на болница кај што има доктори македонци, медицински персонал македонци. And of course, it's our pleasure to actually visit the hospital where there are Macedonian doctors and medical staff as well. И секако да видиме оному кај што
кои услуги, какви услуги им се пружа на македонската заедница. And also to learn what kind of services are provided to the Macedonian, to people in the Macedonian community here. Јас само едно ќе пренесам кое што го делам ко впечаток од сите досегашни посети овие и во Викторија, и во Камбера, и во Нов Јужен Велс. I'd like to share one thing with you about my impressions here, the visit in Australia, in Victoria, Melbourne, Canberra, and here, of course. Дека македонската заедница е секаде почитувана, што е на огромно моје задоволството. That the people in the Macedonian communities are highly respected, which makes me very pleased. И тоа секако ме прави горд. I'm very proud of it. Дека доаѓам ко представник на македонската држава. Especially coming as a representative of the Republic of Macedonia here. Како што кажав, моје задоволство да слушнеме од ваша страна што све, кои услуги одека ги има болницата и кои може да се пружат на сите граѓани на Австралија, поготово и на припадниците на македонската заедница. As I've said before, we're looking forward to hearing from you about all the services that you provide to the Australian community, to the Australian people, including the people from the Macedonian community as well. Thank you. I would now like to ask Dr. Zoran to address you about particularly his role as President of the Australian Macedonian Medical Society. Сега ќе позовам господин Зоран да ви кажем нешто повеќе за посебно како председател на австралиско-македонски одбор или комисија. Feel free to do it in your own language. За медицински работи. Good afternoon, President Veljanovski and your wife Susanna and the delegation. Thank you very much for visiting us here today. On behalf of the staff of St George Hospital and the Australian Macedonian Medical Society, I welcome you to our hospital and to our city. Сакам да ти се заблагодарам што дојде денеска во на нашата болница од име на болницата тука Сен Џорџ и од име на Австралското македонско лекарско друштво. Ви се заблагодарувам што дојдовте тука да ни видите и сакам да ви кажам дека и ние сме многу радосни што дојдете да ни видиш тука. Ова болница имат 650 кревети и 2500 работници. Во работниците кои сме имаме доста македонски лекари, имаме нерси, сестри, медицински сестри, administration, значи тоа е во администрација и во кајтеринг и во сите клучови на болницата. Во сите клучови на болницата сме тука. Ова болница му држите лекарство на 250,000 народ во околинија и исто сме склучени со факултетот на Нью Валес и таму кај што учиме ние како од high school дори да завршиме на медицината, тука е нашиот факултет и оваа болница е склучена со тој факултет. Исто тој факултет ни дава шанса за да специализираме, не само за општи лекари, туку за специализација. Исти овој факултет имаме за научно истражување. Во оваа болница е една од највисоките болници во светот за тие работи. Јас сум многу среќен да бев во Америка за 2 години во Детройт, во Мичиган. Таму студираме на оториноларингологија, значи таа е мојата струка и може да кажам дека ова болница е една од најврните болници на исто ниво, на исти левел, на исти стандард се држи со таму. Во оваа болница правиме операција од најпроста операција, значи нема проста операција, секоја операција е комплицирана операција, веројатно дека операцијата која е проста е таа операција кој други човек ке се прават. Значи, од најпростата операција, така речено, па до најкомпликацирани кардијак операции на срце, трансплант на бубрези, баш ова болница е трома центар, значи голем центар за травматизација. Да, значи за цела околија, дури трома центар down to Bega, is it? Yes. До Бега, значи до 100 километри south, за цел регион и down to the Victorian border. До Victoria border, значи до границата со Викторија. Да. И едно од тие дека сме толку близу до аеродрумот, значи на таков начин за транспорт на пациентите. Значи тоа е затоа што сме близко до да. Ние сме исто тука среќни дека
pola километар наваму имаме голем центар за истражување, а исто и приватната болница тука во Мадонас. Имаме тука 180 кревети во приватната болница кои се прават операции, пак што рековме, од сите гранки на медицината и од сите гранки на хирургија. Од друга страна, како што кажа доктор мистер Клад премалу, имаме една идеја на каков начин да се здружиме ние македонците како лекари тука во Австралија и заедно со доктор Цветковски, доктор Горан Стеван се здружиме тука и формираме Австралското македонско лекарско друштво. И со голем радост, исто имаме колеги тука што се членови и со голем радост да кажам дека прошлиот петок имамне newspaper the next place. Прошлиот петок имамне собирање на 400 македонци кои собрале $100,000 за една вечер. Значи 400 македонци кои собрале $100,000 за една вечер. Ова е најголемиот вестник што се чита тука во Австралија, во регион. Ова се пружи на 260,000 гледачи и ние кои имаме накладено од това на македонски јазик. Австралијско-македонски медицински. Значи на втората страница и на македонски напишите. Тука. Ова е австралиски вестник фактички за локалната област лидер и прв пат се случува на македонски јазик да става. И може да кажам дека е многу успешна ова вечер и собрале $100,000 кои ќе поможи за иднина за купување на PET сканер. PET сканер е апарат за порано откривање на ракот на пациентите. И тоа ќе користат македонците живеат во овој регион. Did you include in that the $100,000? Yes. Значи сакаме да ви кажеме што работиме ние така тука сме родени во Сиднеј, јас тука сум роден во оваа болница. Исто доктор Цветковски мислам родени тој и тука. И двајцата сме учени во оваа болница. Во оваа болница не само учат општи лекари кои и ни поможуваат да станеме специјалисти. Фала што дојдовте.